Пролета, моја вечна инспирација, е темата на овогодинешниот конкурс за изработка од хартија, што пета година поред го организира Општина Штип. Конкурсот е наменет за деца со посебни потреби од Штипските основни и средни училишта. Изработките треба да се испратат најдоцна до 20 март. Целта на оваа активност е да се подигне свеста кај пошироката општествена заедница и за поголема социализација и реинтеграција на овие дечи. Пристигнатите изработки од хартија ќе бидат изложени на 22 март во Штипската библиотека. На овој начин на децата со посебни потреби ќе им се овозможи да изразат својата креативност вон школските активности. Децата покрај во класичните образование, значи сушност се вклучуваат и во вакви активности да излезат од клупите и сушност да се види што овие дечиња сушност можат, колкави се нивните капацитети. Минатата година децата со посебни потреби своите ликовни творби ги изработуваа на тема Боите на пролетта.